Рудникот САС и општина Македонска Каменица подготвуваат спектакуларни концерти за празникот на општината и на рударите на градскиот плоштад на сцената на отворено од 25 август до 28, празникот на рударите Голема Богородица, ќе настапат познати естрадни ѕвезди од македонската и балканската музичка естрада. На 26 август ќе гостува балканската група Црвена јабука со нивна програма. Исто така тој ден ќе имаме од македонската естрада учесници кои што ќе настапуваат на градскиот плоштад во Македонска Каменица. На 27 август ќе учествува балканската поп ѕвезда Владо Ѓоргиев, а на 28 август, по барање на младите од општина Македонска Каменица, ќе биде ѕвезда Саша Ковачевиќ. Исто и двете вечери, на 27 и на 28 август, ќе имаме доста пејачи и ѕвезди од македонската естрада. По повод празникот на рударите, рудникот САС ќе ги додели традиционалните награди на рударите, а општината празникот ќе го одбележи со промоција на успешно завршените проекти. За каменичкото културно лето одвоени се над 2 милиони денари. Се надеваме дека на еден достоинствен начин и согласно буџетот кој што го имаме ние планирано во програмата на нашиот културно-информативен центар и средствата кои што ги добиваме од рудникот САС, дека на достоинствен начин ќе го одбележиме овој празник на општината и празник на рударите. Ја користиме и приликата сите граѓани од Источна Македонија да ги поканиме да присуствуваат, да си проведат една убава забава и еден убав ден на Каменичко културно лето во општина Македонска Каменица. За време на концертите и за прославата на Денот на општината и Денот на рударите, Македонска Каменица очекува да ја посетат најмалку 30.000 гости. По традиција, за време на овие концерти во Каменица доаѓаат гости од регионот, цела Македонија, но и од соседна Бугарија.